На четвртата седница на Управниот одбор на ЗЕЛС едногласно е изгласен заклучок да се побара итен состанок со владата со цел изнаоѓање решение за проблемите предизвикани од енергетската криза. Наведуваат дека се бара средба да се реализира со членовите на Управниот одбор на ЗЕЛС со председателот на владата Ковачевски со представници на ресорите кои се директно поврзани со справување со последиците од енергетската криза. Станува збор за голем проблем и градоначалниците веќе полог период алармираат за повеќе кратно зголемување на сметките за електрична енергија, а во некои општини и за повеќе од 500% во однос на тие пред почетокот на кризата. Представниците на ЗЕЛС побараа навремена реакција од владата за надминување на оваа состојба, потенцирајќи дека доколку тоа не се случи час поскоро, ќе се доведе во прашање функционирањето на општините, но и на јавните претпријатија и образовни институции. Поголемиот дел од општините се уште ги немаат добиени јануарските сметки, но од контактите кои што ги направивме, дознаваме дека тие ќе бидат поголеми од декемвриските. Градоначалникот на Струмица во интервју за канал Виз веќе кажа дека месечната сметка достигна до 75.000 евра. Првиот човек на Радовиш, Ацо Ристов, посочи дека во моментов добиваат фактура чија цена е 10 пати повеќе од она што се плакало во септември, конкретно околу 45.000 евра. Толкави се сметките на Гевгелија, каде уште во ноември економскиот оператор за снабдување со струја го раскина договорот. Договор нема нито општина Василево, кој за декември доби сметка од 14.000 евра. 10.000 евра е сметката на општина Дојран. Од овие општини веќе по неколку пати распишуваат јавни набавки согласно законот, но нито една компанија не се јавува, па истите пропаѓаат. Три месеци може да бидат на универзалниот снабдувач, но потоа ќе мора да плаќаат повисоки сметки. Нешто постабилно е состојбата и нема големи осцилации кај општините кои имаат договори како што се Босилово, Богданцино, Василово, Ландово. Но сепак договорите им истекуваат веќе следниот месец или во април, иако за делот установите кои се под нивна капа, веќе добиваат енорми сметки за потрошена електрична енергија.